Почитувани сограѓани, ви се обраќам на крајот на уште една календарска година со две причини. Првата, да ви се заблагодарам за соработката, креативноста, отвореноста во разговорите, идеите и предлозите што ги испраќате до мене, на директен или на индиректен начин. Во изминатата година напорно работевме на реализација на повеќе проекти, сѐ со цел за подобри услови за живот во нашата општина. Во годината која што следи ќе продолжиме со реализација на зацртаните цели и решавање на проблемите на жителите. Втората работа што сакам да ви ја кажам на прагот на новата 2020 година е мојата новогодишна честитка. Ви посакувам пријатно и ведро расположение за време на престојните празници. Влегувањето во новата година претставува желба за нов почеток и нова енергија, нова надеж, нови успеси, но и нови предизвици кои ќе треба да се надминат. Ова се празнични моменти, исполнети со најдобри желби за здравје, спокој, оптимизам и разбирање. Моменти кога празничната атмосфера не прави поблиску до нашите семејства, пријатели и соработници. Среќни новогодишни и божични празници, драги мои сограѓани.